Изградбата на пречистителната станица со нов колекторски систем ќе биде најголемата капитална инвестиција во историјата на Штип, вредна 32 милиони евра, најави денеска градоначалникот Иван Јорданов. Пречистителната станица на отпадни води, која што ќе ги опфаќа сите населби во нашиот град, почнувајќи од населбата Караорман, завршувајќи некаде на пети километар на излезот од градот Штип. Вкупната вредност на инвестицијата која што се планира преку ИПРА 3 програмата, а тоа се европски средства кои што се наменети за општина Штип за реализација на оваа инвестиција, 32 милиони евра. Доколку изборниот процес не ја нормално пролонгира постапката за избор на најповолен понудувач, очекувам меѓународниот тендер да трае 6 месеци, додавајќи ги месеците за евалуација и за изборот на најповолен понудувач и економски оператор кој што ќе ја реализира оваа градба, така да за очекување е, еве, во идеални услови, кон крајот на 2024 година или пак со, еве, за пролонгирањето на постапката за распишување на изборите, почетокот на 2025 година да се случи оваа најголема инвестиција. Што ова ќе значи за градот и граѓаните? Веќе постоечкиот колектор, кој што функционира, ќе биде заменет со нова колекторска линија, но и со дополнителна секундарна мрежа, која што ќе овозможи заштита пред се на животната средина и одредени населени места кои што сѐ уште немаат соодветна фекална канализација, да, еве, да овозможи нормален начин на домување. Пречистителната станица и новиот секундарен колекторски систем ќе ги реши со години наред напластените комунални проблеми на граѓаните, особено од населбите од каде се бараше излез за конечно отстранување на проблемот со отпадните и фекални води.